За мене ова е еден нов почеток. За мене ова е една нова генерација која што сега треба да го помине патот кој што го помина минатата генерација. Искрено, многу сум возбуден што повторно ќе бидам капитен на овие деца и се надевам дека ќе успееме да им го врадиме тој македонски дух, тој победнички дух и дека ќе го продолжиме патот кон ново европско првенство. Се собравме минатата недела, работиме добро, искрено сум изненаден од квалитетот на одредени играчи кои што го имаат ова, кои што ја поминале оваа година, да кажам, стварно работеле напорно и напредувале многу. Исто така пред нас е една Европска лига која што и за мене не можам да дадам многу сметки како и што може да се случува, туку сакам да видам како прво ќе изгледаат пријателските утакмици во Романија, па подоцна и да видиме како ќе играме овде во првите утакмици во Струмица пред наша публика со полна сала, да видам како ќе реагираме и како одредени играчи ќе реагираат на тоа. Оптимист сум, сигурно дека ќе се бориме за победа, меѓутоа она главното доаѓа крајот на летото, односно Грузија и Грција во 17 август и 25 август. За мене клучно ќе биде да останеме како и секогаш здрави и живи, да работиме напорно, да се бориме, да го изградиме тоа победнички дух, да изградиме таа заедничка атмосфера која што не красеше минатите години и мислам дека може да се надеваме на едно убаво и успешно лето. Работиме напорно веќе, селекторот удари еден доста жесток ритам, меѓутоа мора така да бидеме, доаѓаме после сезони, сите сме спремни и за мене мислам дека ќе биде едно убаво лето.